Добро вечер, почитувани гледачи. Вечерва отвораме економска тема, малку да избегаме од овие политички актуелни теми кои ја окупира јавноста во изминатите месеци. Вечерва ќе зборуваме за невработеноста, со оглед на тоа што еден од клучните адути на сегашната владеачка гарнитура е дека со ланската година стапката невработеност изнесува 22% и дека оваа стапка се смета за една од историски пониските нивоа. Лани на пазарот на труд во апсолутна бројка имало околу 213.000 невработени. Зошто се намалува невработеноста, дали поради реално генерирани работни места или поради административни чистки? Ако ги прашаме бизнисмените, постојано велат има недостиг на кадар, ако ги прашаме невработените, велат не можеме да најдеме работа. Каде е проблемот, што се случува на пазарот на трудот и дали имаме стратегија како да ги задржиме младите луѓе кои во потрага по подобра екзистенција и стандард се повеќе ја напуштаат нашата земја. На оваа тема вечерва во студиото мои соговорници се Билјана Ивановска, директорка на Агенцијата за вработување. Добро вечер. Добро вечер. Миле Бошков, Бизнес Конфедерација на Македонија. Добро вечер. Добро вечер. И професорот Маријан Петрески. Добро вечер. Добро вечер. Ќе одам со дамата. Во студиото, како што кажав, невработеноста според Заводот за статистика е на 22%. Прашање за сите тројца во студиото. Дали оваа бројка, како стапка и како апсолутна бројка од 213.000 луѓе според Заводот за статистика, ја одразува реалната слика на пазарот на труд со број на невработени? Јас би можела да кажам дека стапката на невработеност ја обработува Државниот завод за статистика, Агенцијата за вработување на Република Македонија, значи води евиденција на невработени лица согласно законските прописи. Со состојба на 31.5.2018 година имаме 98.000 невработени лица кои што активно бараат работа и 89.000 лица кои што се во категоријата на пасивни баратели на работа. Значи станува збор за бројка од околу 188.000 невработени лица кои што во моментот заклучно со 31. мај 2018 година се евидентирани како невработени лица. Во однос на истиот период, лани, значи 2017 година, величиме намалување за околу 9500 лица. Значи имаме активни и пасивни баратели на работа познато нели меѓу граѓаните. Во Агенцијата за вработување врз основа на доброволна волја, односно лично искажување на невработените лица, се внесуваат во системот во категорија на активни и пасивни баратели на работа. Тоа може да се менува секој ден. Значи, по лична волја на невработеното лице, денес се евидентира како активен барател на работа, значи има обврска секој месец да се евидентира како невработено лице, но може веќе после неколку дена да изрази желба да биде евидентирано како пасивен барател на работа, со што има обврска на секој 6 месеци да се евидентира во Агенцијата за вработување. Секојдневно имаме промена на бројот на невработени во делот на активни и пасивни баратели на работа. Значи имаме одлив од активни, влегуваат во пасивни и обратно од пасивни, влегуваат во активни. Сведоци сме изминатиот период, значи во втората половина од 2017 година и првата половина од 2018 година имавме промена со тоа што лицата кои што беа пасивни баратели на работа со цел да го искористат правото на материјално обезбедување согласно новиот закон од септември 2017 година кој што се однесуваше на стечајните работници и измените и дополнувањето од 2018 година, голем број на невработени лица кои што беа евидентирани како пасивни баратели на работа преминаа во категоријата на активни баратели на работа со цел да поднесат барање и да го остварат тоа право. Но имавме и граѓани кои што воопшто не беа евидентирани како невработени лица и значи овој им беше прво евидентирање како баратели на работа и поднесоа барање. Ке ви држам за збор, ве молам, ова прва една констатација во првиот круг. Рековте во однос на лани 9500 помалку регистрирани невработени во списоците, нема да ве прашам на што се должи. Сакам првично еден коментар и од господата Бушков околу стапката на невработено, што ја споменав, 22%, дали имаме реална слика преку таа стапка, што ни се случува на пазарот на труд? Па, добро, повеќе прашања се ова, околу пазарот на трудот и околу стапката и евиденцијата. Да. Оно со што се сложуваме со директорката и со самата агенција за вработување е дека точно имаме показател колку активно бараат работа. И потоа ќе ја бараме позадината на тие 89.000 кои пасивно се регистрирани. Од друга страна, сега се испоставува уште една
политичка информација, оно што го најави Министерката за труд и социјална политика, за подигнување на социјалната помош. И тука апелирам да разговарате, и ние ќе разговараме низ Економско-социјалниот совет, дека прво да ги подигнеме платите, оно колку што може да се договориме, а потоа да одиме кон подигнување на социјалната помош, бидејќи ќе ни се зголеми дефинитивно на пасивните, на некој начин евидентирани за вработување. Од друга страна, ние како бизнис заедница сметаме дека реалната стапка според пазарот на трудот, според оно што се соочуваме, е дека помеѓу 10 и 12% се тие лица кои навистина бараат работа и која ние е реалната стапка на невработеност, без оглед на тоа што кажува, се служуваме околу тоа дека заводот води евиденција која мора законски да спроведува, а од друга страна пазарот на трудот се уште истакнува дека има потреба од повеќе вештини, кои дури ги немаме ни во националната класификација на дејности, така наречените модерни вештини или модерни занимања, кои ќе мораме некако и со академијата, и со бизнис заедницата, и со владата да ги изнајдеме тие решенија за да можеме, оно што го кажавте, да ги задржиме тука, бидејќи си ја барат иднината за надвор. Да. Добро, ние поминавме низ еден период во кој што главен фокус на економската политика беше генерирање работни места. Тоа барем беше така декларативно, меѓутоа и во смисла на како политиките беа поставени, така што видовме еден процес навистина на отворање нови работни места, меѓутоа главно кај странските фабрики. Значи ние сега знаеме вака, да кажеме, не толку од националната статистика, колку од терен, дека имаме градови каде што навистина вработеността се зголеми значајно со доаѓањето на поголемите фабрики. Например, таков е случајот со Кавадарци и целиот тој регион, потоа имаме Прилеп во Охридскиот регион и така натаму. И тоа ја намали стапката на невработеност. Меѓутоа, сега, ако зборуваме од перспектива на статистиката, апсолутната бројка која што е спомнавте, околу 213.000, таа може да е проблематична. Веќе на широко имаме елаборирано дека тоа е главно заради тоа што имаме, односно немаме попис веќе долго време и Државниот завод за статистика тие рамки за примероците на кои што се базира оваа бројка ги прави врз основа на стариот попис од 2002 година. Така што стапката може би е реалистичен одраз на она што се случува на теренот, меѓутоа апсолутната бројка веројатно е помала од тоа, сите знаеме, главно ради одливот на кадри со кои што се соочуваше земја во еден подолг временски период. Меѓутоа, за мене не е толку битен аспект дали и колку е реална таа бројка, односно колку е близко или далеку од реалната, туку она што повеќе се случува на терена, тоа и вие го загатнавте, дека, викаме, од една страна имаме невработеност, а од друга страна не можат фабриките да најдат работна сила. По точната формулација е дека не може да најдат адекватно обучена работна сила. Веројатно затоа што ете низ овие два процеса, вработувањето во странските фабрики и иселувањето, веќе она што е преостанато на пазарот, може би не е толку со адекватни вештини и во смисла на нивото, и во смисла на профилот кој што тие го имаат. Сакам во овој дел што го начнавте, професоре, да поразговараме малку подетално, подолу во анализата. Јовановска, реков, ќе задржам мислата, 9500 во однос на мај, предпоставувам, состојбата на мај 2017 година. Како се намали оваа бројка, како резултат, како што кажав, на некои административни внатрешни чистки документации, или имаме од овие нови вработувања генерирани? Јас нагласив и предходно дека имаше низа на активности кои што беа превземени, како што беше законот за материјално обезбедување, имавме прилив на нови невработени лица. Донесовме одлука како влада во оперативниот план се отвори можноста за новите активни мерки, проекти за вработување да учествуваат и нови лица. Не беше како досега дека мора 3, 6 или не знам 9 месеци да биде активен барател на работа па да се вклучи во активните мерки. Напротив, дадовме можност и ново евидентирано невработено лице да се вклучи во активните мерки за вработување, што значи се отворија можности и да дојдат ново евидентирани лица. А од друга страна, имавме низа активности, значи мерки и политики за вработување, кои што условно кажано се изреализираа заклучно со февруари оваа година.
се склучија договори за вработување, се отворија бизнеси за вработување и имаме и нови отворени работни места кај нови компании и слично. Значи, сакам да нагласам дека нема ригорозни мерки за административно бришење. Напротив, сме флексибилни и постои секаква ситуација. Кога луѓето во тој период имале здравствени проблеми, па не дошле да се евидентираат, па системот согласно законските процедури ги истроило од евиденција на невработени, но согласно законската процедура поднесуваат приговор, жалба, истите се враќаат во евиденција. И повторно ќе нагласам, значи, со новите активни мерки и политики за вработување нема ограничување дека лицето мора да биде на евиденција и да не учествува во мерките. Напротив, денес може да дојде да се евидентира, веќе задутре да аплицира за активни мерки и проекти. Често слушавме критики, ние новинарите велевме дека агенцијата за вработување се претвори во една формација на еден регистер на состојбите на невработени, на вработени, папирологија и така натаму. Сакам Бошков да ве прашам, од бизнис секторот, колку агенцијата за вработување реално му помага на бизнис секторот да дојде до соодветно квалификуван работник? Колку ви помага? Колку како бизнисмен се обраќате до агенцијата кога ви треба работна сила? Добро, супер прашање, ви благодарам многу. Сакам да го поставам едноставно за да ја видам конекцијата на вистина на оваа институција и на бизнис секторот. Прво, ние како Сдружение на работодавачи, по она што сме регистрирани и како социјален партнер, мораме да ги следиме сите активни мерки во државата. Особено кога станува збор за трудовата легислатива, мораме да го следиме оперативниот план за вработување. Односно, има план кој е 2016-2020, меѓутоа, нели секоја година се менува, многу добро го знаеме тоа. За 2018 година ќе ви покажем еден податок кој дава резултати, дава индиции за начин на соработка и за сваќање на логиката на соработката. Според мерката 2,2, вработувањето во правни субјекти, од прилика има 162 апликации кои аплицирале, тој е податок од Агенцијата за вработување, има неколку само одбиени, а во просек, ке земеме во просек, дека се вработени по 20. Тоа се 300 вработени. Само 300 вработувања од една мерка од оперативниот план. И сега, ако почнеме да ги анализираме и сите други активности, финансиската подршка, столбот 1, столбот 2, столбот 3 во преку фондот за иновации и други мерки кои ги имаме, нели соработуваме со UNDP, има друга подршка за вработување, тогаш ќе може да кажеме дека компаниите мора да следат, треба да следат. Меѓутоа има едно друго прашање, она што го следат, колку веруваат. И ние треба да работиме на довербата и на објавувањето на добрите показатели. Иако кога ќе се побара конкретно каква е состојбата, може да се дојде до информација, дури и со име и со презиме, и фирмите, и дури за вработените. Оно што точно го кажавте е дека бизнис секторот мора да биде во функција на според оно што го работи. Говорам за стопанските комори, говорам за Сдруженијата на работодавачи, говорам за невладените организации кои се бават со трудовата легислатива и нормално Министерство за труд и социјална политика, за да објавуваат се повеќе и повеќе позитивни податоци. Значи, агенцијата вам ви е една значајна карика во тој систем на регрутирање на Абсолютно. Работени. Е сега, кој како ќе го свати? Во системот на менеджирање на една компанија или на една организација. Ако ние како организација сметаме дека треба да ја зголемиме својата репутација помагајќи му на бизнис секторот и објаснувајќи ги овие оперативни мерки за вработување, треба да отвориме денеска на веб страницата на Агенција за вработување и да видиме дека во моментот има 5 до 6 огласи кои се за самовработување, за практиканска работа, за еве еден пример од практиканската работа. Во моментот до 31.11. има можност да се аплицира за практиканска работа, кој понатаму практикантот во следната фаза од кој ќе го заврши тој период помеѓу 3 и 6 месеци, ќе може да биде бесплатно селектиран, дури да биде платен, но би тој бесплатно селектиран да остане на работа. Значи, тоа како неформално... бизнес, вие немате проблем со она што го начна професорот, недостаток на стручен или друго прашање? Тоа е сосема друго прашање. Добро, ова е прашањето агенција бизнес сектор. Јас би сакал. Да. Поведете. Би сакала тука да се надоврзам, значи не само што има огласи, тие огласи некаде излегуваат на веб страната, излегува и во дневните печатени вестници. Во континуитет центрите за вработување имаат соработка со приватниот сектор. Значи имаат обврска, ги посетуваат работодавачите покрај тоа што вршат увид за спроведување на активните мерки и политики од изминатата година, веќе ги запознаваат со новите мерки и политики за вработување. Одржаа и состаноци, средби. Сметам дека работодавачите
во најголем дел се запознати од страна на вработените во центрите за вработување со активностите што се превземат. Да. Инаку би сакала да се надоврзам тука дека агенцијата за вработување во споредба со агенциите за вработување во другите држави, ние имаме еден вработен кој што работи со 300 невработени лица. Во другите земји еден вработен во агенција за вработување обслужува 100 невработени лица. Значи сакам да кажам дека и вработените во агенцијата за вработување значи максимално се вложуваат за да бидат достапни и услугата да ја на највисоко ниво да ја дадат и со и кај невработените лица и кај работодавачите. Меѓутоа не успеваме секогаш и максимално, меѓутоа ние вложуваме напори так. И во иднина се повеќе и повеќе ќе се трудиме да бидеме вистински сервис за граѓаните. Да. Добро, ова е, мислам, легитимна, меѓутоа повеќе да кажам техничка дискусија за напорите што ги прави АВРМ-а, кои што се за поздравување. Меѓутоа, не треба да заборавиме дека вака концептуално на системско ниво, најдобар, да кажем, генератор на работни места е економскиот раст. Ние повеќе, веројатно, сега треба да дискутираме околу тоа дали одиме во правилна насока да имаме раст кој што ќе генерира повеќе работни места. Тоа е, ми се чини клучно прашање. Значи, генерално, еве и по премиерот го слушав пред некој ден, зборува за економска стабилизација, дека развојот допрва предстои. Значи, генерално да земеме дека и тоа е така, иако економска стабилизација, барем мене, ми звучи, да кажеме, ситуација во која што фирмите инвестираат и водат лесно бизнис, кога домакинствата имаат добар доход и кога очекува тој да се зголемува, кога младите гледаат перспектива во економијата. Сега тоа во која мера се смени во оваа година, не сум најсигурен. Меѓутоа, она што може да генерира повеќе работни места е некој раст кој што надминува 4-5%. И тоа е една стара дебата. Са во моментов е легитимна цел вие да имате 5% раст проектиран, меѓутоа колку е тој остварлив на некој краток до среден рок, тоа е навистина дискутабилно. А со еден таков раст, сигурно, освен што компаниите ќе отвараат места и државата ќе има повеќе да вложи во персонал во АВРМ, кој што полесно ќе ги обслужува и така натаму. Да, значи, да, тоа е еден круг кој што ќе ја покрене машината. Точно се согласувам. Значи, сите чинители треба да учествуваат во подобрување на состојбата на пазарот на трудот, односно зголемување на вработливоста, намалување на невработеноста. Во суштина, Агенцијата за вработување се финансира од придонесот за вработување. Колку се креираат повеќе нови работни места, имаме зголемен број на вработени, толку придонесот за вработување што влегува во буџетот на агенцијата, значи е поголем, може да се одвојуваат поголеми средства за поддршка и поттикнување на нови работни места. Значи тоа е еден круг кој што сите ние во суштина како чинители треба да придонесеме да иде во нагорна линија и да биде во интерес и на невработените лица и на работодавачите и се разбира тука и на институцијата која што треба да пружа таа услуга. Добро, каде се ефектите од сите овие оперативни планови годинава? Вкупно целиот оперативен план за вработување тежи околу 17 милиони евра. Воопштовани е симболична сума. Предходните оперативни планови тежеа по 10-12 милиони евра. Да појасниме за гледачите, значи тоа се оние документи во кои што се пропишани сите мерки со суми, тука се субвенции, даночни ослободи и така натаму, и така натаму. Моето прашање, пак професоре Сова, сакам и тука коментари од Бошков. Ако велите дека таргетни беа токму овие економски политики за стимулирање на вработеност, за намалување на невработеност, каде се ефектите, какви се ефектите во целиот тој пакет? Ние имавме и се уште имаме даночни ослободувања огромни, дел ги знаевме, дел воопшто не ни беа познати за странските инвеститори. Да не го заборавиме и домашниот бизнис. Има приоритет во некои од мерките. Вработување на млади луѓе, па не знам колку години ослободување. Па стимулирање нови работни места, нови мали бизниси. Ако вака грубо погледнеме во изминатите години, од кога ни се Јовановскови оперативни планови? Од 2007 година, мислам. Првиот беше донесен 10-та. Да, 2007. 8-ма, тука тој период. Значи, зборуваме за години и години. И сега јас велам 22% стапка на невработеност, историски најниск. Па добро, коректно идентификувате вака имплицитно еден проблем, а тоа е дека во тој процес на програмирање недостасува последната алка, која што е евалуација на ефектите од тие политики. И сега генерално, јас колку што следам, често не прави владата такви евалуации. Со исклучок, еве, во оваа сфера на една евалуација во која што јас учествував пред 3-4 години се однесуваше на ефектите од активните мерки за вработување, значи баш овие кои што се во доменот на агенцијата.
И таа евалуација врз основа на ригорозна економска метода покажа дека ефектите од активните мерки се главно позитивни. Секако имаше одредени препораки во кои сегменти тие може да се подобрат и така натаму, меѓутоа тоа беше во насока на фино прилагодување на системот, онака како што се поставени тие даваат некои позитивни ефекти. Меѓутоа, враќајќи се на она што го кажав на почетокот на емисијата, не може да се каже дека мерките главно е намалиле невработеноста. Значи невработеноста главно се намалуваше затоа што се отвораа работни места главно во тирзовите. Тоа, реков, се знае во одредени градови, најнаш имаше контингенти на невработена работна сила која што влегуваше да работи во тие странски фабрики. И сега тука е важно, ако тие генерирале 95% од работните места, а активните мерки, карикирам сега, генерирале 5%, тоа значи дека трошиме премногу пари за тоа. И обратна ситуација имаме, вие викате 17 милиони, секако таа не е сума за занемарување, меѓутоа ако споредиме со тоа колку се троши за пасивните мерки, за социјалната помош, за трето дете, за детски додаток и така натаму, се трошат 100 милиони, отприлика, годишно. Тоаш произлегува дека за активни мерки, кои што тие се викаат активни, бидејќи треба да ја потикнат активацијата, да луѓето сакаат да работат повеќе и да прифаќаат работа. За разлика од пасивните, каде што луѓето, ајде ако ги иземеме неработоспособните, тогаш имаме работоспособни кои што се на системот на социјална помош добиваат за тоа што се во таа состојба. Значи таму немаме поттикнување на активација, а имаме трошење, значи 4 до 5 пати повеќе во тој дел. Е сега, затоа зборувам дека е потребна една интегрална евалуација да се види што од сите тие напори најмногу придонесува за отварање работни места, што мислам дека во овој конкретен момент, политички го наречаме, е исклучително важно, затоа што владата се уште некако флуктуира во својот концепт како ќе развива економијата. Од една страна зборува за инвестиции и извоз, кои што се совпаѓаат со овој концепт на странските инвестиции, кои што нели треба да отворат работни места, а од друга страна имаме дебатата за прераспределба на доходот, каде што спаѓа прогресивното доначување, минималната плата, минималниот гарантиран доход, го спомнавте. Колку тоа, значи, помага во целата оваа слика на активација и вработување, затоа што да не заборавиме, најдобар начин да се излезе од сиромаштија не е да добивате социјална помош, туку да имате пристојна и добро платена работа. Така, Бушков. Ја ќе му заблагодарам прво на професорот дека не одвои, не подсети во однос на тоа како технички разговаравме што прави агенцијата, што прават работодавачите. А од друга страна, што се случува со политиките? И она дилема околу економскиот раст. Економскиот раст базиран нели врз инвестирање и врз планови за економски развој. И дискутабилно е за нас. Исто така е дискутабилно и се потврдува нашата теза, уште и од минатата недела кога имаше разговор на економски факултет, при УКИМ, економската дебата, како би требало да се распоредува државната помош или така нареченото субвенционирање во однос на економскиот раст. И дали треба да се субвенционираат компаниите, од кога ќе го направат бизнисот и од кога ќе поднесат завршна сметка или билансот, или во текот на инвестирањето, или во текот на работењето, и дали треба државата повеќе да се фокусира кон реализација на капиталните инвестиции и инфраструктурни, и економски, и социјални, или пак тоа да се случува... И кој беше заклучокот? Заклучокот е дека треба државата да создава можности. Ние и учествувавме во дебатата и навистина има повеќе случаеви каде што навистина државата може да создава можности, наспроти постојано да врз основа на транспарентен, нетранспарентен, селективен, неселективен, непријудициран, начин како и кому ќе ги субвенционира или ќе ги доделува таа финансиска поддршка. Сакам Јовановска да прашам, што спомна професорот Петрески, се направи ли некоја евалуација, некоја анализа на досегашните оперативни плани, па да се каже, овие мерки ги рангираме како најуспешни, овие мерки се скапи, ама дадоа ефект. Овие мерки воопшто не беа атрактивни, не беа искористени. Така. Се направили некој анализ? Значи, ние во 2018 година оперативниот план го базиравме на резултатите и интересот од ревидираниот оперативен план во 2017 година. Се покажа дека е тоа успешно направено од причина што таргетираните групи, односно бројките кои што беа предвидени во оперативниот план, со самото аплицирање во рок од еден месец се надмина. Значи, еве во програма
програмата за самовработување имавме предвидено 1176 лица, аплицираа 2010 лица. А имаме, ако земеме во предвид дека се уште е постои можност за поднесување на апликации. Субвенционирање на плати. Беа предвидени 532 лица, имавме апликации од 900 фирми за 1158 лица. Апликации имавме, например, за обуки за побарувани занимања. 240 беа предвидени, имавме 692 апликации. Исто така за практикантите и за сите други мерки и проекти кои што беа предвидени во оперативниот план 2018, ние ја надминавме таргетираната бројка. Со тоа што ќе бидат исцрпени буџетските средства од подсметката за активни мерки и политики за вработување, но се прави анализа за да се обезбедат дополнителни средства за да може да бидат опфатени сите апликанти што ќе ги исполнат условите во овој оперативен план. Сакам да се надоврзам дека да, агенцијата за вработување следи, значи што се случува со лицата еве кои беа учесници во активните мерки и програми во 2017 година. Колку договори се склучени, дали се уште во работен однос, потоа докај сме со бизнисите кои што се отворија. Податоците покажуваат дека посебно веќе го земам пример предприемништвото, проектот за самовработување, во 75% имаме одржливост на тие бизниси кои што се отвараат со овој проект, со оваа мерка. Инаку, можеби неблагодарно е да споменам, тоа е да го споменам Министерството за труд и социјална политика во неговите намери нели чекори што ги превзема, но би сакала да кажам дека во позитивен контекст се разбира дека Министерството за труд и социјална политика моментов прави евалуации, значи истражувања детални за сите мерки и проекти кои што се спроведувани во делот на искористеност, резултати и ред други работи. Предпоставувам дека Министерството во известен временски период ќе заврши со тие евалуации и анализи, предпоставувам дека истите ќе ги објави. Сакам Бошков да го прашам во овој дел да се задржиме. Пример, од овие сите мерки најатрактивни за бизнисот, кои се ни случајно ве прашам, на пример, имавме лани. Мислам дека Петрски имаше коментари од делот овие економски невладини организации на тоа. Ланската година заврши со една сума на неискористени средства, владата ги планираше за субвенционирање на бизниси по основ на зголемување на плата. И некои 4 до 5 милиони останаа неискористени на крајот, па со ребаланс на буџетот некаде или за минимална плата. За минималната плата. Добро, во ред, која што е нели законски обврзувачка минимална плата, па имаше неискористен дел за субвенционирање. Сакам да прашам, кои од овие мерки се најатрактивни мерки за бизнисмените? Кога станува збор за мерките од Агенција за вработување и проведените покрај Агенцијата за вработување, ево поддршката на вработување и поддршката на отварање на ново работно место и секако мерките за предприемништвото. Тие се мерки кои многу млади луѓе, многу стартапи препознаат дека е можност за да отворат бизнис. Бидејќи во минатиот период, минатите години, коментиравме дека таа поддршка е добра, меѓутоа е недоволно висока како поддршка, бидејќи од повеќе законски основи, кога ќе се соберат трошоците за водење на бизнис во една година, навистина ни половина не стигнуваше да се исплатат тие основни трошоци доколку се работи честно. Од друга страна, спомнавте субвенцијата за минималната плата и сега многу специфично беше одработен тој закон и тој предлог и таа мерка и компаниите видоа дека има многу процедура и многу навлегување во детали заради субвенција која и навистина можат да си ја дозволат за да исплатат кон вработените. Затоа беше таа мерка недоволно искористена и сметам дека и со ребаланс дека тоа тие пари се пренасочија во мерка што сега ја објавија пред месец. Преку овие пакетиве на мерки што се објавуваат за фирмите. На компаниите, особено на младите компании, многу им е важно пристапот до финансии и на некој начин ние го протежираме ова како начин на пристап до финансии кога станува збор за колку искористена мерката Јовановска, сакам во видео малку во детали, ама не случајно ќе ве прашам субвенционирање на плати кај работодавач и колку потоа од тие работни места остануваат одржливи, односно работодавачите ги задржуваат вработените, како кисте чето и период на субвенционирање и олеснување. Јас би сакала само
пред да одговорам на тоа прашање да кажам дека ние можеме, односно работодавачите може да и невработените лица да ги комбинираат мерките од оперативниот план. Тоа е исто така еден новитет. А во суштина, значи еден работодавач може да зема практикант до 6 месеци, а потоа да искористи да продолжи со тоа лице користејќи субвенции во делот на вработување на истото лице. Инаку, многу е атрактивна оваа мерка што е за субвенционирање на платите работодавачите, особено оваа година, затоа што исто така имаме новитет. Новитетот е што е зголемен износот, значи на работодавачот му даваме 19, односно за субвенционирање на вработувањето даваме 19.000 денари, со тоа што ги даваме сите средства одеднаш. По подпишување на договорот, значи не ги даваме средствата секој месец, туку напротив, со при склучување на договорот помеѓу агенцијата за вработување, работодавачот и невработеното лице, сите финансиски средства за тој период од 12 месеци по 19.000 денари му се даваат на работодавачот. Ние со договори меѓусебни, значи ги регулираме правата и обврските на сите чинители, односно учесници во одредена мерка. Сакам да ве прашам колку се вака генерираните работни места потоа одржливи кога ќе заврши тој период на субвенционирање. Значи после субвенционирањето, затоа го спомнав договорот, се обврзува работодавачот доколку користи субвенција за 3 месеци, 6 месеци, 9 месеци, 12 месеци. Значи, тоест оваа година имаме 3 месеци, 6 месеци, 12 месеци. Има обврска после тие 12 месеци да го задржи на работно место лицето уште 18 месеци дополнителни. Но сега видете, тука имаме ситуации каде што нели може да се случат одредени несакани ефекти. Едноставно лицето за кое што работодавачот користел субвенција едноставно сака да замине, нашло подобро работно место или други работи. Се дава можност да се отвара, се отвара простор самиот работодавач да го замени лицето со друго невработено лице од агенцијата за вработување, значи од самата евиденција. Во случај на, не дај Боже, смрт и пензионирање, во тој случај значи престанува обврската. Значи стојат постојат договори каде што ги регулираме правата и обврските ние како агенција, невработеното, односно сега вработеното лице и самиот работодавач. И сите внимаваме значи да ги исполниме своите обврски и да ги уживаме правата кои што произлегуваат. Во принцип би сакала да кажам дека во оперативниот план за 2018 година имаме субвенции, значи имаме грантови. Колку работни места треба да се отворат вкупно? Една сума, ве молам само кратко. Значи, во оперативниот план за 2018 година ќе бидат вклучени 14.000 невработени лица. Со тоа што од тие 14.000, 9.000 лица се директно вклучени во оперативниот план и тоа имаме два вида на мерки и политики за вработување. Едната е што води до директни вработувања, како само вработувањето, субвенционирањето на плати и обуки, вештини, практиканство и слично, кои што во суштина треба да создадат услови невработеното лице полесно да дојде до вработување, односно односно работодавачот да го лоцира како обучено и квалификувано лице за слободното работно место. Професоре, вака ако земеме се заеднички оперативен план, па имаме нели нов закон за финансирање на инвестиции или на компании како беше, па имаме еден посебен столб за финансирање на домашни и средни бизниси. Препознавате ли одржливи економски политики кои треба да донесат одржливи работни места? Па сега конкретно зборувајќи за ова промена, да кажам, што настана во дискурсот на економската политика со овој план, веројатно таа компонента на одржливост е зајакната. Велам зајакната, не можам да кажам ексклузивно добра или одлична, меѓутоа е зајакната затоа што тој план всушност, како што и господинот Божков спомна, ја поддржува успешноста. Значи, мојот личен став е дека успешните компании се оние кои што може да отвараат повеќе работни места и при тоа тие да бидат поплатени, да може таму да се искуси еден побрз раст на платите и тоа да ја гарантира одржливоста на работните места. Ние како економија, значи, во целиот период на независноста, ако се вратиме наназад, многу долго се занимававме со предпријатија кои што се загубари или кои што немаат потенцијал и така натаму. И таму се, колку и да давате субвенции, веројатно тој момент на одржливост е многу спорен и дискутабилен. Така што ако веќе сме се согласили дека ќе одиме со некакво субвенционирање на економијата, тогаш е во ред да се субвенционира таа одржливост. Но секако за целиот тој план биде успешен, треба вкупниот нели амбиент да биде поволен. Се ако викам вкупен амбиент, реферирам и кон тоа како во која насока оди општата политика, кои се перспективите за економијата генерално. Значи,
И секако овој концепт кој што го загатнав, дали ние ќе се залагаме за зголемување на колачот, повеќе инвестиции и извоз, или многу ќе се занимаваме со тоа како она што го имаме да го, да го прераспределуваме. Одржливост на работните места дава само зголемување на, на колачот. Како ние, како економија, да создадеме поголема, поголема вредност. Дали во овие сегашни политики препознавте нешто ново? Пред се домашниот бизнес најгласен беше кога велеше дека е обесправен и дискриминиран во однос на странските компании. Се препознали ли нешто ново во актуалниве политики во однос на претходните економски политики, зборувам се како? Ја претходно потенцирав дека треба државата да создава можности, а не да креира бизнеси. И можностите кога се зголемени или веќе може да се употребат, може да се използуваат, тогаш веќе почнуваат и бизнисите да размислуваат кон нови инвестициони циклуси. Сега имаат можност нормално да имаат изедначени услови со странските инвестиции и во слободните економски зони, меѓутоа има една друга работа која за нас е многу поважна, бидејќи ќе потенцирам професорот Петрески многу добро кажа. Технички имаме одлични намери, оперативен план, мерки и така натаму. Меѓутоа, тие мерки треба да бидат поддржани со владење на правото, со пристапот до финансии, со корупцијата, со селективноста, со транспарентноста. Добро е што министерот Тевдески го потенцираше новиот софтер, новиот законско решение за обврските на сите јавни, локални, државни единици, каде што ќе се гледа како се управуваат јавните финанси. А тоа го кажам затоа што ние, за да можеме да размислуваме за инвестирање во Македонија и на национално или во центарот на економијата во Скопје или на локално ниво, поддржани од центрите, поддржани од планските регионални центри, еве пари за лаговите во насока на земјоделие и така натаму, тоа значи дека треба да се создава доверба за инвестиции. Од друга страна, мораме да препознаеме, кога веќе станува збор за бизнес опции, треба да препознаеме дека јавното приватно партнерство и децентрализацијата на локалната самоуправа може да повлече многу повеќе инвестиции. Една работа е, третпат повторувам, една работа е техничко и оперативно вработување и евиденција на и сервиси за вработување. Друга работа е целосната бизнес клима, која е напомнав од неколку параметри, зголемување исто така и на потрошувачката, државата мисли дека тоа ќе биде потикнато само со зголемување на социјална помош, минимална плата, плата за вработување и така натаму, меѓутоа потрошувачката економија треба да биде потикната исто така и од создавање можности некој да купува. Околу состојбите во македонската економија, Јовановска, морам да повикам кратка пауза за реклами, ќе се вратиме во студиото малку и за крупната слика во земјава. Почитувани, кратка пауза за реклами и продолжуваме.
Продолжуваме со оваа економска вечерашна дебата. Јовановска, сакам со вас, која ви е статистиката? Кои се најбарани, најдефицитарни занимања, професии? Често кога ќе отвориме на првична страна на агенцијата, гледаме слободни 5000, 8000 работни места, така некако се движат тие бројки. Да. Значи, јас прво би сакала да кажам да се навратам на предходната тема, каде што велиме околу ослободување од придонеси. Во оперативниот план за вработување немаме мерка со која што работодавачот го ослободуваме од придонеси или пак новоформираните бизнеси. Значи, се субвенционира, се дава финансиска поддршка, но придонесите остануваат како обврска за работодавачот да ги уплати за вработените лица. Со тоа што ние, освен за оние мерки кои што се однесуваат за вработување на инвалидни лица, каде што Министерството за труд ја врши уплатата за придонеси за инвалидните лица, во останатите финансиски поддршки работодавачот си ја задржува обврската и мора да ја исполни да ги плати придонесите за новоотворените работни места или за вработените луѓе преку субвенционираните вработувања од оперативниот план. Во делот на слободни работни места, тоа е така интересна тема која што е, која што прашање е често поставувано и е малку нелогично, нели, со оглед на големиот број на невработени лица имаме голем број на слободни работни места. Чувствувам за врска да кажам дека секој работодавач, без разлика дали станува збор за работодавач од приватниот сектор или од јавниот сектор, е обврзан да отвори еден ППР образец во Агенцијата за вработување, односно, согласно законот, да го огласи работното место. Кој оглас мора да трае најмалку 5 дена, а може да биде отворено огласеното работно место до 120 дена. Тој ППР образец се пресликува во системот на Агенција за вработување, значи, и излегува како празно работно место. Имаме тука и промена во тој дел секојдневна. Може да се случи денес кога има 10.000 слободни работни места, за неколку дена да има, условно кажено, 7.000 работни места, 3.000 помалку. Значи, со секој оглас, и државната институција и приватните компании се должни да го отворат тој ППР образец и тие се тие работни места. Што сакам да кажам, дека може би работодавачот веќе го лоцирал лицето. Јас како приватен работодавач може би веќе во моментов имам 4 лица кои што се практиканти кај мене и веќе сакам да ги вработам. Наменски огласот за нив. Така, јас отварам ППР образец, наменски да огласот е за нив согласно законот. Сега се прават напори, мислам дека и таа одредба од законот ќе се смени, ќе се намали на 3 дена да биде огласот. Меѓутоа може би во иднина и воопшто нема да има оглас. Меѓутоа, тоа е дилема од причина што треба, согласно Уставот, слободните работни места да бидат достапни за сите граѓани на Република Македонија. А, тоа се нашите, да, така, и меѓутоа, прави проблем кај работодавачите. Некогаш има потреба итно, веднаш да вработи некого, да замени одредено лице или нешто слично. А од друга страна, агенцијата пак таа информација ја користи, таа база на податоци ја користи како еден податок за да знае што се случува или на база на труд. Најбарани, најдефицитарни занимања во моментов, кои се? Во градежништвото, во угостителската дејност, значи, имаме побарувања за чевлари, за текстилци, имаме за правници, исто така, за економисти, и знае да има и, условно кажано, и промена во зависност од периодот. Летно време е страшна потребата од кадар за угостителството, тука нема дилема. Зимно време се намалува потребата, да речеме, но летно време секогаш недостасуваат келнери, готвачи. Исто така недостасуваат и хигиеничари. Да, интересни се, затоа не случајно ве прашава како и се види структурата на дефицитарни кадри. Интересно е. Сакам да го искористам присуството и на бизнисот и на науката во студиото. За двајцата, колку реално ова што сега ни се случува на политички план, значи членството во Европската унија и конкретно да бидам можниот датум за почеток на преговорите и поканата за НАТО, економски може нешто да промени од сегашната слика? Петриски. Па, мојот став е дека во моментов економски само тоа може да направи реален поттик на ова обшта ситуација во која што се наоѓаме. Сепак, би рекол дека во моментов постои една, така да кажам, зачмаеност на економски план, која што е главно генерирана од тие политички случувања. Во еден дел, а во другиот дел, затоа што владата одлучи целиот фокус, целата енергија да ја вложи на политички план. Гледаме дека затоа веќе често добиваат критики и ги прифаќаат тие критики, според моето разбирање. Така што, кој би бил патот понатаму?
Значи, една опција е ако овој политички контекст се разреши на овој начин на кој што кажавте, тогаш да имаме едно ослободување, онака поттикнување на еден пореален оптимизам, затоа што во претходната година се појави оптимизам кај граѓаните, нели, со ветувањата кои што тие ги добија на изборите, меѓутоа сега некако доаѓаат и првите разочарувања. Јас повеќе зборувам за еден реален оптимизам, дека особено со отворањето на преговорите за членство во Европската унија, навистина би имало придвижување, би имало она што и премиерот го вика поголема стабилност, па ќе имаме и повеќе, условно кажано, приливи во смисла на странски инвестиции и така натаму. Сега прашањето е што ако тоа не се случи, така, затоа што и тоа се уште изгледа како некоја реална алтернатива, па дури ако се случи, може да се одвива со многу побавно темпо од она што сите очекуваме. Што тогаш, мислам дека нема друга опција освен владата да строго се фокусира на економските прашања, значи на генерирањето нови работни места и она што е во нивна левичарска провиниенција, да ги подобрува постојните работни места, за да може и платите да растат и да дојдат до она што е нивна посакувана цел во однос на платите. Значи, ако овие политички процеси каскаат или не се случат, ќе мора значајно рефокусирање од политичките прашања кон економијата, што во моментов недостасува. Мошков, да. Многу е важно за бизнис, за едницата, многу е важно тој хипотетички економско-политички притисок да го надмени, односно да исчезне, така ќе го наречем. Затоа што нема да се фокусираат и нема катадневно да разговарат што ќе се случи, како ќе се случи, дали сега финанси ќе направи некоја нова одлука, дали ќе застанат со враќање на ДДВ-то, дали ќе се заоштат политиките, прогресивното одано чување, дали ќе ни одговара, нема да ни одговара и така натаму. Тогаш веќе ќе имаме можност да зборам хипотетички доколку добиеме датум за преговори. Од друга страна, датум за преговори за тие што се одговорни во кријањето на социјоекономската политика и целата обществена политика во државата, и дека ќе почнат и да се разговарат и поглавја за пристап во Европската унија, каде што ќе има засегнати страни кои ќе бидат вклучени, и за тогаш овој диалог, кој во моментот го сметаме за транспарентен, тогаш ќе биде и транспарентен и одговорен. И тогаш сите чинители ќе имат улога. Затоа што ќе се создаваат тимови кои ќе преговараат одредени поглавја, каде што се засегнати сите страни. И невладиниот сектор, и граѓанскиот сектор, и работодавачите, и стопанските комори, синдикатите, и државата. Така да, веќе ќе се зголеми и ќе се изедначи улогата на донесување заеднички улоги. Тоа ќе го зголеми диалогот, дали на национално ниво, дали во економско-социјален совет, дали во локални економски-социјални совети, дали во работни групи, каде што ќе напомена повторно, е многу голема обврската и заеднички ќе се донесуваат тие одлуки врз основа на анализа, диалог и не во некои случаи монолог. Од тука ќе имаме можност да креираме заедно политики. И од тука ќе имаме можност заедно малце повеќе и по-конкретно да си ги покажеме капацитетите, што размислуваме кога говориме за подобрена бизнис клима или да овозможиме подобра бизнис клима, каде што навистина ќе некои работи ќе мораме и низ поглавјата, зависи од кој ќе биде приоритетот, да ги некако отклонуваме, да ги тргнеме од политичко-економската сцена, каде што ќе можеме да направиме заеднички напредок. Да. Само едно дополнување, тоа меѓу другото ќе овозможи и вистинските капацитети да може да го водат тој процес, затоа што нема да има тогаш играчка импровизација со, нели, видовме во претходниот период, многу импровизации, каде што неадекватни кадри се назначуваат на конкретни места и тие не може да ја водат работата. Ако тоа го гледаме збирно на ниво на цела економија, тогаш резултатот е овој кој што сега го имаме. Овој процес мислам дека ќе донесе до зајакнување во тој дел, кој што мислам дека е многу клучен аспект. Петрески, уште да ме прашам, има ли причина да стравувам над онаа бројка што ја прочитавме во фискалната стратегија, дека владата е подготвена да оди со јавниот долг до ниво од близу 54%? Остри критики како новинари и како економска јавност и научна дафме на досегашното темпо и начин на задолжување. Видете, јас се уште очекувам дека дискурсот од страна на Министерството за финансии ќе се промени. Се уште не е променет од некои минати времења во следнава смисла. Значи, не е спорно што ние ќе се задолжуваме. Во оваа фаза од развојот генерираме буџетски дефицити, тие средства што недостасуваат, што се дефицит, мора негде да се најдат.
од надвор или од дома не е важно, меѓутоа се до тоа ќе придонесува за зголемување на јавниот долг. Значи не треба никој да очекува дека јавниот долг ќе се намалува. Мислам дека и министерството не вели дека ќе се намалува, тие викаат ние го стабилизиравме, па сега повторно ќе продолжи да расти. Но делот каде што треба значајно подобрување е делот на искористување на тие средства. Значи прво да бидеме јасни за што се задолжуваме и второ она за што се задолжуваме всушност да биде капитални инвестиции. И дополнително во рамки на самите капитални инвестиции ние да дискутираме што попрво ќе финансираме, односно да финансираме попрво она што е побитно за економија. Видовме пред некој ден го отвара реновираниот граничен премин Табановце. Па тоа може би требало во 90-тите да се направи, не сега. Да, на крајот сме сакате само краток коментар. Помолам само кратко да многу кратко, една мала стратешка провокација. А во однос на капиталните инвестиции и во однос на хипотетички отварањето на предпристапните преговори. А дали можеме да се надеваме, дали можеме како бизнис заедница или како невладин сектор, како граѓански, да потикнеме иницијатива за мерки за штедење? Ние се уште немаме никакви мерки за штедење објавено, ни па се објавуваат, ниту па може би се нема намера да се штеди, а мора да се штеди. Од друга страна, еве провокацијата, така наречено, добронамерна, дека превработената јавна администрација, која би можела да се намали помеѓу 10 и 20%, да и помогнеме низ оперативни мерки за вработување и потикнување, да може да отворат собствени бизнеси. Или во бизнеси во насока на услуга на јавните сервиси. Секако ве тие дека ќе ги праќаат во приватен сектор. Супер, нека ги пратат за да можат и тие да допринесуваат за во... ветувањето и за политичката волја. Знаеме јавната администрација како некако ја дефинираме, тука особено се мобилизира за тоа е една инвестиција која на долг рок ќе врати многу пари и ќе осамостои многу луѓе во општеството. Тоа знаеме, ама затоа не малку е потребна политичка волја и ризик. И ризик секако. Јовановска, опозицијскиот лидер рече дека по вашето доаѓање ова ви е втор мандат, второ директорување во Агенцијата за вработување. Сте вработила, јас со тоа што сеќавам, не препрочитав пред да влеземе, Старостатицата. Мислам уште две особи во Агенција за вработување. Ве молам кратко, имаме на крајот. Зошто ги вработивте? Опозицијската ВМРО-ДПМНЕ не е сега со господинот Мицковски, очигледно не може да се помират со политиката што во моментов се спроведува во Агенцијата за вработување, политика на транспарентност, отчетност и домаќинско работење. Агенцијата за вработување за 9 месеци веќе обештети 5807 стечени работници. Агенцијата за вработување транспарентно јавно спроведува тендерски постапки. ВМРО-ДПМНЕ преку Агенцијата за вработување на своите аналитичари кои што ги бранат политиките на ВМРО-ДПМНЕ има потрошено 40.000 евра за иста работа за која што Агенцијата за вработување заедно со директорот Белјана Јовановска има потрошено 2.600 евра. Сите политики кои што Билјана Јовановска како директор на Агенција за вработување ги спроведува се во рамките на законот. Ќе ви одговорам. Значи од моментот на моето доаѓање во август се распишани огласи за вработување на кадри потребни во Агенцијата за вработување и имаше огласи јавно и транспарентно објавени во дневните вестници за определено и за неопределено. Согласно законите кои што ги донесе ВМРО-ДПМНЕ, Агенцијата за администрација одлучува за вработување на кадри на неопределено, а за вработување на определено, Агенцијата за вработување почна со вработување на лица од март 2018 година, бидејќи претходно имаше избори, беше забрането вработување. Имаме ваши луѓе, роднински, пријателски, поврзани? Во ниту еден момент во вработување, со вработувањата во 2018 година, лицата кои што се вработени не се во никаква роднински или пријателска врска со мене. Господинот Мицковски во иднина нека ме покани во дуел, па ќе разговараме за непотизам, а претпоставувам тој мислам може би на непотизмот на претходниот директор, кој што сопругата Анастасија Поповска, вработена во Агенција за вработување, ја префрла во Министерството за внатрешни работи. Сестрата ја префрла од Агенција за вработување во Министерството за труд и социјална политика. Имате материјал за некоја пресконференција да се... Да, непотизмот одлужите. Е карактеристика Сакам за ВМРО. Сакам да ве прашам дали стоите позади вашиот изречен јавно збор, дека преку огласите постојани во Агенцијата нема ваши луѓе примени. Значи, јавно
но кажувам дека преку огласите кои што излегува во 2018 година за определено и неопределено, нема вработено на неопределено. Се уште е постапката во Агенција за администрација, за определено нема ниту едно лице кој што има било каква допирна точка со мене во делот на роднинство, пријателство или слично. Во суштина имаме информација од јавен карактер, јас ги ставам на располагање огласите, ги ставам на располагање податоците за сите оние лица за кои што имаме засновано работен однос. Во ред, ви благодарам, мора ова да ве прашаме, вака изгледнали политиката, се надвам дека следниот пат нема да ми стаса демант на овие кажувања ваши документи. Јовановска, Бошков, Петрески, ви благодарам, се надвам, малку ја разбивме она политичка номенклатура, оние политички дебати што ги водиме секојдневно, катадневно. Ви благодарам уште еднашка за гостувањето. Благодарам. Вам почитувани, ви благодарам за вниманието со кое не следевте од мене, пријатно.